Live cover заедно с Илия Кикиритков на Угада FM. Live cover заедно с Илия Кикиритков. Среда 20, час от го следите на новото издание на мисията Live cover. Вечер във мой гостин Деян Тасев. Деян, добро вечер и добре дойде в Live cover на Угада FM. Добро вечер, добро вене на финанс. Инако, стандартно прашение до моите гости. Како е засега музиката? Откъде любовта към музиката? Па любовта към музиката имам още от мал. Значи, аз, кога ќе гледав нещо, некоя емисия на телевизия, кога нещо се свири, аз веднъж во мене излегуваше желба да ке аз сакам да отсвирам тази песна, ама и имам желба много да свирам гитара. И така да, аз бев инако спортист како помал, бев успешен борач, бев и во репрезентацията на Македонија. Значи тренираше борање најпрво? Да, да. Па сите спорт и музика се поклопуват, мислам и дека и ти колега беше спортист. Така, токму, така, исто така јас бев футбалер, да, па потоа да, продолжив да. Со музиката. И така гледав, сакав гитара, си купив сам гитара, значи првата гитара си ја купив сам, тоа некоја ефтина гитара беше. Имав многу желба, почнав сам да учам да свирам и научив неколку песни. Но меѓу тоа виновникот за тоа што јас сега свирам, веќе пишувам музика, пишувам текстови, настапувам на големи фестивали. Е, Ивица Јорданов од Морал, го запознав Ице, тој ме усоврши во популарниот штипски гитарист. Да, да, за мене тој е еден од најдобрите гитаристи во Македонија. Ме усоврши, ми покажа многу работи околу музиката и сум му многу благодарен. Еве започна, кажа започна со гитарата, меѓутоа е кога настапуваш и пееш, не свириш само. Да, да. Љубовта кон пеењето? Па пеев што мал, значи јас кога бев мал немам, кога немам инструмент, кога немам гитара. Значи, кога слушам некоја песна на радио или на телевизија, јас со раците тропав по масата, знаеш така. Дури некојаш кога немав маса, летно време на куси, и по нозете, така ми беа црвени нозите од тропање, значи имам мерак и да тропам. И пеев истовремено и така. Значи, заедно гитара, вокал. Да, е, сега и пишувам музика и текстови. И композитор во поново време. Да, настапувам со авторски песни. Одлично. Ке имаат можност слушателите да го слушнат Деян Тасев. Вечеро како изведува 6 композиции, а првата тема која што ќе изведе е она на Јаков Дренковски, која носи наслов Скитник. Може да слушнеме тоа како ќе звучи. Заедно со Илија Кикиритков. Повторно се ногиме во студиото на Угод FM. Слушате Live Cover. Вечерва мој гостин Деян Тасев. Деян, на колку фестивали досега имаш учествувано и со кој композитор и соработуваш? Па досега имам настапувано на 4-5 фестивали. Значи, јас сум на повеќето песни, сум јас автор на песните. Ги пишувам јас музиката и текстот. Аранжманот на сите фестивали скоро различно, значи кога како. Инаку првиот фестивал на кој што настапив е Мелфест во Прилеп, тоа мислам дека беше 2008 година. Фестивал за млади таленти, така? Да, да. Таму мислам музиката ми ја напиша Ивица Јорданов,
текстот е мој, аранжманот на Марко Пелович, се вика песната Каде си ти, тоа е моја прва песна. Тоа е твоето деби. Да, од таму почнав, потоа следуваше Охрид Канал Фест, има еден фестивал, таму освои втора награда Љубов ми треба. Истата година следуваше Макфест, тоа беше 2011 година. Потоа пак на Макфест уште два пати и така. Така. Интересно во секој случај, сега ќе слушнеме уште една македонска популярна композиција која датира од пред 30-тина и повеќе години. Темата носи наслов Неправда. Оригинален артист кој изведува оваа песна е бендот Лева Патика, а еве сега во изведба на Дејан Тасев. Може да слушнеме. Мамо, спаси ме. Сакам женска луда фина да биде како Лина. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Си те вела дека многу варам. Обарам, барам, но немам. Немам јас, си те вела дека многу барам. О, барам, барам, но немам. Сакам, сакам да сум славен, сегде да сум главен. Мамо, мамо, спаси ме. Ух, што сакам да сум славен, заедно со Илија Кикиритков. Повторно сме во студиото на Угода FM, слушате лайв кавер, вечерва мој гостин Дејан Тасев. Дејан, колку точно композиции имаш и спомена дека на повеќето теми ти си автор, значи ти си композитор, ќе ни кажеш колку композиции имаш и како се викаат? Па, јас имам, значи, издадено околу 10 композиции, а повеќето ми се авторски, значи, музиката и текстот ги правам јас. Ивица Јорданов, една песна ми имам правено музика. Веќе спомена така. Да, напомен, Каде си ти. Инако Љубов ми треба, ми се вика песната со која што земам втора награда на Охридскиот фестивал таму. А таму музиката и текстот се моисто така. Аранжмаот на Кире, ќе има поја да го поздравиме Кире. И прв пат на Макпескова настапив, се вика песната Врати се, тука да ќе заборавам да го спомнам Роберто Поп Димитров. Таму тој ми е комплетен автор, значи таа не е моја песна. Роберто Поп Димитров ја направи. Потоа ќе патувам, имам песна една која сум исто комплетен автор. Не ми се допаѓаш, имам една рок песна. И тоа има повеќе, така, имам и многу во фиока што треба да се снимат. Чекат. А првиот албум? Па, знаеме каква е ситуацијата и дека... Е, веќе имаш тоа, десетина композиции. Јас имам, значи, десетина композиции издадено, тоа е скоро еден албум. Значи, так. Но да издадеш албум, знаеме дека тоа се тоа кошта и дека... Потребни се финансиски средства. Да се тоа се тоа реализира. Па се надевам дека во текот нова година и ќе го заокружувам тоа, значи, и ќе издадам мојот прв деби албум. Е, сега нарете наредната композиција која што ќе ја слушнеме. Тоа е тема од Макфест, победничка тема од Макфест, Трајче Манев, легендарната тема која носи наслов Осамена. Може да слушнеме. Сам сум во новоквативка,
и сънувам со очи отворени, го слушам твоя чепот мил. Сънувам за дните поминати, за тебе веке отминати, и како да сакаш да кажеш не. Ти, што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, зашто ке патам до животот, за кого ке дадам се. Ти, што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, зашто ке патам до животот, за кого ке дадам се. Сонувам со очи отворени, го слушам твојот шепот мил. Сонувам за дните поминати, за тебе веке одминати, и како да сакаш да кажеш не. Ти, што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, зашто ке патам до животот, за кого ке дадам се. Ти, што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, зашто ке патам до животот, за кого ке дадам се. Лайв кавер заедно со Илија Кикиритков. Ја слушате емисијата Live Cover на Угада FM. Мој гостин вечерва Дејан Тасев. Дејан, во кој музички жанр се пронаоѓаш? Какви музички теми изведуваш? Значи, поп-рок музика. Значи, слушам најмногу рок музика. А правам, значи, поп-балади, поп-рок балади. Значи, во тој правец ја се усмерувам, ја града мојата кариера. Така. Еве, оваа година, значи, настапек на Макфест со Вирни Вистина, на поп-балада. Тоа е твојата последна тема, така? Не, последна, значи потоа настапи по Хрватска на фестивал со мојата колешка, драга пријателка исто од Хрватска, Нина Убович, таму настапи финал. Тоа е нешто најново. Кога се случи тоа? Да, тоа се случи во септември. Таму освоивме трето место на фестивал Златна ружа во Хрватска, исто и тоа е моја авторска песна. Како дојде до соработка со Нина Убович? Па, таа ми беше пријателка, ние комуницирахме, значи порано на социјалните мрежи на и така контактиравме. Таа пееше на Сунчена скала исто така оваа година. Ја пофолив за песна да исконтактиравме. Таа имаше идеја да пееме еден дует. Јас ја направив песната, ја прати на конкурсот во Хрватска на фестивалот, ја прими и ја те освоивме и трета награда. Одлично. А сега на ред е следната тема која што треба да обработиш, тоа исто така македонска популярна рок композиција од 80-тите години, од групата Зијан од Гевгелија. Темата носи наслов Пушти коси, ја слушаме во изведба на Дејан Тасев. Запей, запей ми страгоро, и ти сонце мило златно. Запей ти цо и понеси, без нанова така стара. Играј оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветар да ги носи. Играј оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветар да ги носи. Запей, запей ми страреко, изми душа мајчин камен. Запей ти цо и понеси, без нанова мака стара. Играј оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Ветар да ги носи.
igraj oro, krši snaga, oj ti mome milo drago. Pušti kosi, vetar da ih nosi. Igraj oro, krši snaga, oj ti mome milo drago. Кавар, заедно со Илија Кикиритков. 91 мегахерци, слушате лайв кавер на Угадав FM, вечерва мој гостин Дејан Тасев. Дејан, кажа, се пронаѓаш повеќе во поп-рок музиката, поп-рок баладите се темите кои што ги изведуваш. Меѓутоа, еве, кога не свириш, каква музика слушаш подома? Освен поп-рок, се разбира. Да, значи, подома слушам најмногу рок музика. Значи... Кои се твоите умилени бендови, умилени изведувачи? Па, кога бев помал слушав, значи... Металика слушав, Guns N' Roses, значи слушав, Iron Maiden слушав, такви бендови. Сега слушам малку полесна музика, значи полесен рок. А, и така. Но во последно време повеќе компонирам отколку што. Повеќе си концентриран кон авторската музика, така. Одлично. А, сега ќе отсвириш една композиција која е рок балада. Доаѓа од популарниот XU бенд Дивља Јагоде, босанскиот бенд Дивља Јагоде, темата носи наслов Марија. Може да слушнеме во изведба на Дејан Тасев. Ти ја смо сунца два, ти јако анджели, spojili se nebom letjeli. Duge mi smo željeli, duge mi smo plovili na krilima od sjena mjeseca. Nisam bio mnogo jak da odolim na tvoj tajni znak. Očarala, zauvijek si mene uzela. Trebam te, Marija, od neba do neba. Odvedi me, Marija, moja Marija. Trebam te, Marija, od neba do neba. Odvedi me, Marija, moja Marija. Заедно со Илија Кикиритков. Се приближува и крајот ново издание на Live Cover. Мој гостин вечерва Дејан Тасев. Дејан, кои се твоите планови за војднина? Па, значи, сега имам нова песна, значи, која спремам во студио. Сакам да издадам една нова песна сега, за некој месец треба да излезе. Оваа година е... Која е вторна таа песна? Повторно ти? Јас сум автор, да. Оваа година, значи, го заокружихме два фестивала, награда во Хрватска, ќе
ти би трябвало да излезе още една песна за нова година, би сакал да излезе. И за ова година толкова, за следната година ке мислим. Ева, за край що ке слушнеме? Нещо твое? Да, за край ке отсвирам моята прекрасна поп-рок балада "Любов ми трябва". Хайде да слушнеме как ке звучи това во студиото на Угода FM. Заедно со Илија Кикиритков. Тоа беше се во издание на Live Cover. Слушајте го репризното издание од оваа емисија во која гостин беше Дејан Тасев во сабота со почеток во 20 часот.